Интензивирани се активностите за заловување и третман на бездомни кучиња во Гостивар. Во текот на месецов заловени биле осумдесетина. Животните се третираат соодветно и се носат во стационарот лоциран кај старите касарни. Процесот заеднички го спроведуваат Гостиварската локална самоуправа и невладината ИГИ, задолжена за одржувањето на шелтер центарот, вработените, исхраната и грижата за кучињата. Она што е од големо значење е што во месец јуни бројот на заловени кучиња е околу осумдесетина, точно 76 бројката, од кои што 42 од нив се третирани. По пријава на граѓаните, најпрво е делувано на локации каде што имаше најголем број на кучиња, тоа е кај Жито маркет, Малеарди, Бањешница, меѓутоа и секако по пријава на граѓани каде што се јавуваат на тие локации се делува. Важно е да напоменам дека имаме потполно нов тим кои што работат како заловувачи и се надевам дека ќе излезат во пресрет на граѓаните во секој момент. Ако работиме со ова темпо, бројот на улични кучиња мислам дека ќе се намали и тоа значително. Ветеринарот Миле Алексовски, кој е ангажиран за стручниот дел од третманот на кучињата, ги појасни поконкретно мерките што се преземаат и процедурата по заловувањето. Заловените кучиња се носат во стационар или се носат директно на третман тука во ветеринарна амбуланта Нова Вет. Прво се прегледуваат дали се здрави, втора работа се прават тестови на лајшманија, што е заразна болест и за луѓето. Потоа се третираат против цревни паразити, надворешни паразити, шуга и така натаму. И се вакцинираат од беснило и се става ушна маркица. И мажјаците и женките се стерилизираат и се носат на чување повеќе денови во стационарот, каде што се пази нивното однесување, дали се мирни, не се мирни и така натаму. Затоа што агресивните кучиња со самата стерилизација се смируваат, за да би можеле да ги вратиме на улица каде што се заловени или евентуално, ако некој изрази желба, а би апелирал да има такви, да се вдомат кучињата, затоа што на тој начин нагло ќе се намали бројот на кучиња на улица. Стационарот кој актуелно се користи беше изграден во 2019 година со проект поддржан од UNDP. Има 50 бокса внатре и услови за чување на околу 100 кучиња во дворот. Со реконструкцијата на стариот стационар, кој се наоѓа во истиот комплекс, ќе се зголемат капацитетите за згрижување бездомни животни. Другиов стационар е помал, значи, со капацитет околу 30 боксови, меѓутоа и во дворот дополнително околу 50 кучиња може да бидат сместени, што значи дека вкупната бројка би била околу 200, 250 кучиња кои што може да бидат во секој момент во стационарите. Е, сега, Здружението ИГИ е одговорно за одржување, третман и хигиена на стационарите. Во моментов правиме реконструкција, поправка на вториот стационар, значи го адаптираме за да може во тој стационар да бидат ставени заловените кучиња. И покрај овие напори за намалување на бројката на улични кучиња за Гостивар останува проблем што кучиња се носат од други градови. Она што е голем проблем во општина Гостивар е што кај нас знаат останативе општини дека имаме стационари и голем проблем е што од страна се носат дополнително кучиња. Кај нас во градот има преку 800 кучиња, а дополнително и од другите градови се носат голем број на кучиња, така да тука би истакнала и би побарале и помош од МВР за да може да се делува, за да се намали таа бројка, за да можеме да се фокусираме на кучињата кои што ги имаме ние тука во општината, не дополнително и од другите општини. За потребите околу третманот на кучињата скитници и реконструкцијата на стариот стационар на организацијата ИГИ и беа доделени 999.000 денари од општина Гостивар.